Деспотовски, вчера подпишавте договор со белгиската компанија АБ. Какви ќе бидат придобивките за Македонија? Придобивките за Македонија ќе бидат значителни. Зборувавме пред се од аспект на ангажман на 600 наши сограѓани, најмалку 600 наши сограѓани од регионот на Кичево. Пред се поврзано меѓу другото и се плановите на владата за реструктурирање и модернизација на енергетските капацитети, така што имаме навистина два проекти кои што направија добра синергија еден со друг и јас сум навистина задоволен што и самата компанија ја прифати едно од сугестиите кои што ги дадовме во процесот на разговорите. Платите на компанијата се навистина добри. Ние вчера објавивме бројка од 1600-1500 евра бруто плата просечна во компанијата која што најавена за самиот почеток на работењето во 2025 година и се очекува да достигне дури на 2000 евра во наредните 3 или 4 години, што повторно кажуваме навистина значително. Споделивме податок дека приходите во буџетот по основ на данок на добивка и персонален данок на платите просечно годишно во пун капацитет на компанијата нема да бидат под 4 милиони евра, што исто така значително. И она што можеме да го кажеме од разговорите по настанот вчера, имавме можности и во текот на вечерата заедно со председател и со министерот за економија да зборуваме со менеджментот на самата компанија, собствениците. Компанијата веќе изрази формално интерес за креирање на посебен центар за истражување и развој во делот на технологии за рециклирање на батерии, која што е тема која што е доста актуелна, да кажеме, посебно во Европската унија. Тоа доаѓа како дополнување на сето она што го дискутиравме и она што ќе се случува како производствен капацитет во Кичево. Првично разговараме за лоцирање на таков еден центар за истражување во близина на Скопје или во Скопје, пред се заради капацитетот на Универзитетот Кирил и Методи да обезбеди таков тип на техничка поддршка и кадар. Меѓутоа, она што мене ме радува е тоа што компанијата веќе на база на она што го има како првичен впечаток и планови, веќе размислува и проширува. И влегуваме во еден сегмент кој што исто така е значен за самата држава, бидејќи така ја прави Македонија да биде еден вид на центар за ваков тип на истражување, за промоција на нови технологии, посебно во делот на зелената енергија и на енергетиката. Изминатите 2 дена имавте можност пред повеќе представници на повеќе белгиски компании да ги презентирате можностите за инвестирање во Македонија. Можеме ли да очекуваме многу поголем интерес од нивна страна? Па веќе имаме голем интерес. Би кажал, министерот за економија денеска презентираше една нова инвестиција која што произлезе патно речено од разговорите што ги имаше и тој вчера. Имавме над 50 на компании кои што присуствува и вчера, представници на 50 на компании кои што присуствува и вчера и денеска на инвестицијските форуми. Она што беше важно е што председателот Пендаровски даде свој осврт и на некој начин уверување во однос на општата не политичката стабилност во државата, него генерално стабилност и безбедноста во самиот регион во контекст нормално случувањата во Украина и дополнително имавме од 2 компании, клиенти на зоните, компанијата Ванхол и новиот инвеститор АБ, своје видување и презентација што е тоа што е предност на Северна Македонија во однос на останатите земји, посебно од регионот, што е одличен начин како да се пристапи до потенцијалните инвеститори. Она што успеавме да кажеме како дел од нашата домашна задача да го разбереме како интересен податок е што повеќе од 200 белгиски компании во моментот имаат своји производствени капацитети во Русија, односно во Руската Федерација. И она што низ разговорите со двете комори кои што ни се домаќени вчера и денеска на инвестицијските форуми, очигледна е потребата и очигледна е намерата на овие компании да бараат алтернативни локации за селење, нормално заради глобалните политички безбедности случувања, за селење на дел од тие производствени капацитети во други држави, така што мислам дека сме во вистинско време, на вистинско место и со вистински пристап да обезбедиме многу поголем интерес на компаниите од Белгија во овој случај. Верувам дека така ситуацијата и со другите држави од Западна Европа, ова е една интересна нова перспектива на работите во делот на странските инвестиции, меѓутоа мислам дека сме, повторно кажем, на вистинско место, во вистинско време и со вистински пристап да поттикнеме дополнителни инвестицијски циклус од Белгија. Господине Деспотовски, ви благодарам за разговорот.